25-та јубилејна Егејска вечер ќе се одржи утре вечер во Штип. Сдруженијето Македонски Егеј Штип во соработка со Републичкото сдружение ТГ за Југ ја организира 25-та културно забавна Егејска вечер која ќе се одржи на 7.12.2019 сабота во хотел Изгрев Штип. Сите заедно да го прославиме јубилејот, како и 70-годишнината од завршувањето на Грагијанската војна.